Во Дневникот на регионалната телевизија УДБА ке гледате. Отворена изложбата «Портретите на Свети Климент Охридски во ликовната уметност на Македонија и на соседните земји». Студентите од Универзитетот Свети Климент Охридски со изработка на мозаици чествуваат 1100 години од упокојувањето на просветителот. Многу е мал бројот на осигурени куќи кои настрадаа во невремето во Скопскиот регион. И Националниот сојуз на слепи лица на Република Македонија се вклучи во хуманитарната акција за помош на настраданите од Скопскиот регион. Охриѓани масовно помагаат секој како може. Јавните предпријатија во механизација и вработени. Музичарите најавуваат низа хуманитарни концерти. Одва денеска во Скопје. Во Охрид денеска се отвори шестата поред летна школа во организација науким на тема «Унапредување на регионалната соработка и модернизација во делот на Царинската управа». Концерт на солистите Ана и Игор Дурловски. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме во продолжение трите топ настани кои го одбележуваат денешниот ден. Чествувања по повод 1100 годишнината од упокојувањето на Свети Климент Охридски. Охридските јавни предпријатија помагаат во расчистување на поплавените скопски подрачја. Тропска бура се приближува до Мексико. Останете со нас, централното издание на Дневникот на регионалната телевизија УДБА во 20 часот. Добро вечер. Централно издание на Дневникот на регионалната телевизија УДБА. Копии на фрески, икони со ликот на Свети Климент Охридски од црквите и манастирите во Македонија и соседните земји, изложени во црквата Света Софија во Охрид. Изложбата е во рамките на активностите на МАНО за одбележување на 1100 годишнината од упокојувањето на Свети Климент Охридски. Изложени се 30 портрети, а дополнително ќе биде објавена и книга со сите досега откриени портрети на Свети Климент Охридски. По повод чествувањата за одбележување на 1100 годишнината од упокојувањето на Свети Климент Охридски, во Катедралната црква Света Софија во Охрид беше отворена изложба на копии на фрески и икони со ликот на светецот од црквите и манастирите во Македонија и соседните земји. Пред присутните своје обраќање имаше председателот на Македонската академија на науките и уметностите Таки Фити, како и академик Цветан Грозданов. Академикот Грозданов рече дека му представува огромна чест и задоволство, што досега со помош на колегите од Македонската академија на науките и уметностите, како и со колегите од соседните земји, имаат идентификувано над 100 портрети на овој значаен светец. Би сакал да кажам дека ова изложба, што тука сега ја поставуваме, та е скромна. Толку сме имали можност да платиме, толку сме направиле. А дека откривме над 120 портрети на Свети Климент до 18 век. Од 10 до 18 век. А преразбата тука не можам да ја ставам, бидејќи та е многу бројна, застапена со многу примероци. На изложбата присуствуваа председатели на академии на науки и уметности од Бугарија, Србија, Словачка, Хрватска, Црна Гора, Словенија, Босна и Херцеговина, како и представници на Чешката академија на науките и уметностите. Покрај другото, академик Грозданов зборуваше и за ликот и делото на Свети Климент Охридски, кој зазема значајно место во нашата колективна материјална и духовна меморија. Мене ми е драго што се навоѓаме на местото каде што се навоѓа најстариот познат портрет на Свети Климент во светот. Ова црква има добиено живопис во време на Охридскиот поглавар Леон.
Изложбата е во рамките на активностите што ги спроведува Македонската академија на науките и уметностите за соодветно и достоинствено одбележување на Свети Климент Охридски, кој одиграл голема улога во преродбата на словенството, а Охрид бил извор на писменоста на сите словенски народи. 1100 години од упокојувањето на просветителот. Работилницата започна денеска во координација на професорот Газан Фербајрам, а ќе трае се до 21 месецов. На 16 септември се очекува да бидат готови двата мозаика и тогаш да бидат промовирани. Универзитетот Свети Климент Охридски по повод 1100 годишнината од упокојувањето на просветителот денеска утвори работилница на која студенти и припадници на невладени организации под координација на професор Газан Фербајрам ќе изработуваат мозаици, тоест изработка на еден мозаик со логото на универзитетот и втор со логото на 1100 години од овој значаен јубилеј. Учесниците се студенти од нашиот универзитет, но има и некои кои што се доаѓаат од невладени организации кои што се занимаваат со изучување и стекнување на вештини од стари занаети и уметности. Работилницата ќе трае до 21 овој месец и се надеваме дека во рамките на работилницата ќе биде изработен мозаикот кој што ќе биде вграден во дворот на ректоратот како поден мозаик пред споменикот на Свети Климент Охридски. Работилницата завршува на 21 месецов. На 16 септември ќе бидат поставени и промовирани мозаици. Според ректорот, овој труд ќе остане како вечен спомен за идните генерации, кој ќе укажува на големата љубов и почит кон просветителот. Дополнителна помош пристигнува за Македонија од сите страни. Србија, Албанија, САД и Германија покрај првичната помош денеска испратија дополнителна, како парична, така и во вид на опрема која е најпотребна за настраданите од поплавените подрачја. И покрај првичната помош на земјите од регионот, дополнителна помош пристигнува кон Македонија од сите страни. Министерот за надворешни работи на Србија Небојша Стефановиќ испрати 27 припадници на Министерството од секторот за вонредни ситуации, како и 20 пумпи за испумпување на вода и додатна опрема. Градот Белград денеска упати дополнителен тим од 7 луѓе, 2 специјални возила и 2 пумпи во Скопје, за што побрзо санирање на последиците од поплавите кои го зафатија Скопскиот регион, изјави директорот на Беоком сервисот Дарко Главаш. Белград сочувствува со народот на Македонија, рече Главаш и подсети дека и Србија ја погоди вакво невреме и дека е човечки да се помогне, соопштуваат од Белградската управа. Според него планирано екипите во Македонија да останат 7 до 10 дена, а доколку владата на Македонија и градот Скопје одлучат дека помошта им е неопходна подолго време, таа ќе остане колку што е потребно. Владата на Албанија одлучи на Македонија да ја упати 100.000 евра за санирање на последиците во делови од земјата кои се најпогодени од силното невреме, соопшти албанскиот министер за надворешни работи Дитмир Бушати. Тој рекол дека и понатаму траат контактите со македонските власти за добивање на информации за штетите, како помошта би можела да продолжи. Ова е почетен фонд бидејќи македонските власти уште немаат целосен и јасен биланс за причинетата штета и барања. Албанија е секогаш со Македонија во секој момент, истакнал Бушати. Тимо технички експерти денеска ќе пристигне во земјата за да ги процени штетите и да им изготви препораки на националните и локалните власти. Сочувство за жртвите од САД и Германија. Тимо технички експерти денеска ќе пристигне во земјата за да ги процени штетите и да им изготви препораки на националните и локалните власти. Американскиот Стейт Департмент изрази сочувство до семејства на жртвите и на страданите во поплавите. И Националниот сојуз на слепи лица на Република Македонија се вклучи во хуманитарната акција за помош на настраданите од Скопскиот регион. Сочувствувајќи со поплавените граѓани во доменот на можностите, членовите на овој сојуз се потрудија да обезбедат одредени количини од потребните средства за опоравување на граѓаните од елементарната непогода. Ние се соочуваме со настраданите и затоа сакаме да покажеме нашата хуманост и во рамките на нашите финансиски можности со соработка со Црвениот крст да помогнеме за снабдување на необходните потребни работи кои што им се вода, храна,
памперс и други работи, каде што мислам дека сето тоа што го даваме е дадено од срце и верувам, јако е скромно, дека ќе биде од големо значење за настраданите. Не знам како ќе продолжиме со животот. Немаме основни услови за живот и се ни е уништено. Раскажуваат пред камерата на телевизија О2 жителите на скопските населени места, кои се најтешко погодени од катастрофалните поплави. Жителите на Стајковци благодарни што нашата екипа ги посети за на целата македонска јавност да им се пренесе сликата. Велат дека се информираат меѓусебно. Немаат вода за пиење и струја. Барат да се исцрпи водата и да им се помогне во собирањето кал за да можат да појдат до продавница. Екипата на О2 денеска беше на терен во скопските поплавени подрачја. Да го слушнеме извештајот на мојата колешка Јасна Стојановска. Ние сме во Скопје, на обиколницата кај клучката Стајковци. Гледката е навистина вознемирувачка и жална. Во моментов се надлежните екипи пробуваат да ги извадат возилата кои се заглавени во почвата од силното невреме кое беше изминатите денови. Ние од тука ќе се упатиме и во околните места да видиме каква е ситуацијата. Како што дознаваме и јавните предпријатија од Охрид, Нискоградба, Градски пазар, Водовод, Градски гробишта, Охридски комуналец се вклучени во акцијата и со 40 вработени се дојдени тука да им помогнат на жителите на овие места. Во моментов, како што можете да забележите зад мене, веќе се ваѓа, се пробува да се изваде големиот камион кој беше исфрлен од автопатот и останатите возила кои се наоѓаат по нивите. Со повеќе информации ќе се вклучиме во наредните информативни изданија. Уште само да додадам дека сите хумани граѓани ќе можат, значи можат се уште да донираат низ сите пунктови низ цела Македонија, а средствата кои беа собрани во регионалната О2 телевизија се веќе донесени во Скопје и ќе бидат пренесени на оние жители на кои што им е најпотребна помош. Црвен крст веќе неколку дена е во поход за спас на поплавените. На два штанда се собираат средства за помош на настраданите со граѓани, а утре вечер е организирана хуманитарна забава во кафе Бар Шила. Во четврток оваа организација во соработка со Обштината и пеачката Елена Велевска ќе одржи голем хуманитарен концерт, на кој учество ќе земат неколку естрадни изведувачи. Во походот за помош на настраданите скопјани уште во првите часови од големата елементарна непогода се вклучи Охридскиот Црвен крст. Тие на два пункта собираа храна, вода, пелени, средства за лична хигиена, облека и уште многу други необходни работи со цел да им помогнат на жртвите од поплавите. Како што велат оттаму, охријани и овој пат не изневерија, напротив, сплотено дејствуваа во масовен број. Првиот дел од собраните средства веќе е дистрибуиран до Скопје. Ние отворивме два пункта во Црвен крст Охрид, во просториите каде што се наоѓаме на улица Димитар Влахов и исто така пункт во нашите магазини до новата автобуска станица. Се прибираат, еве, веќе три дена намирници, оние за кои апелиравме дека се потребни. Можам да кажам дека нашите сограѓани се доста хумани, имаме одзив и на фирми кои што донираат, исто така и во материјални добра кои што се потребни, гуми, ракавици и така натаму. Меѓутоа, сакам да кажам дека се спрема и тим од доброволци кои што ќе замине да помогне физички во справувањето со последиците од несреќата, за кои доброволци Црвен крст обезбедува помош во храна, вода, исто така гумени ракавици, гумени чизми и се она што е потребно како опрема за собствена заштита. Црвениот крст не спие, напротив, будно работи на терен. Акциите продолжуваат и во што помасовен број. Утре во кафе Бар Шила ќе се организира хуманитарна забава, а в четврток од 20 часот на площадот во соработка со Обштина Охрид и иницијаторот Елена Велевска ќе се случи голем хуманитарен концерт, на кој ќе настапат неколку естрадни личности.
Охриѓани сплотени сакаат да помогнат и помагаат, секој според можностите, но без исклучок. Штандови каде се собираат најнеопходни продукти, се донираат пари на најавените телефонски броеви, а музичарите пак најавуваат хуманитарни концерти. По тој повод да го погледнеме разговорот на мојот колега Трајче Ристески со музичките звезди Елена Велевска и Боби Мојсовски, кои најавија два хуманитарни концерти. Во хуманитарна акција за помош на настраданото население во Скопје срдечно се собра и нашите естрадни уметници, кои на повеќе хуманитарни концерти во Охрид деновиве ќе се соберат средства и ќе бидат упатени точно за загрозените во Скопје. По тој повод денеска со мене соговорници се познатата фолк пеачка Елена Велеска, која е и главен иницијатор на еден ваков концерт кој ќе се одржи во четврток во 8 часот на плоштадот во Охрид. Но тука е и младиот талентиран пеач Боби Мојсовски, кој исто така ќе земе учество на овој концерт, но и утре во 8 часот во кафе барот Шила во соработка со Црвениот крст ќе се одржи уште еден хуманитарен концерт. Ќе дадам предност на дамата, па Елена Велеска, вие сте личност која секогаш е прва кога станува збор за хуманитарните акции. Како беше, дали беше тешко да се соберат вашите колеги и да се одржи овој концерт во Охрид, најавен за четврток? Добар ден и поздрав до гледачите на ОДВА телевизија. Периодов на вистина моите колеги се доста ангажирани, јас го разбирам сето тоа, но ете, ние не треба да се откажуваме, јас се викам баш во толку тешки ситуации како што е моменталната. Така да беше тешко да се соберат, но сите оние кои што беа во можност да дојдат, успеав да ги соберам и да бидат дел од оваа манифестација која што ќе се одржи, да се соберат средства по повод поплавените семејства и да се помогне на оние најоштетените. Така да на моја иницијатива во соработка со Општина Охрид и со Црвен крст од Охрид, заедно се договоривме да направиме еден концерт кој што, на кој што очекуваме масовно да дојдат сите граѓани во Охрид. И ќе се одржи во четврток на 11 август во 20 часот токму на плоштадот во Охрид и апелирам до сите хумани луѓе да бидат дел од ова, да присуствуваат и да помогнат. Убаво кажано. Дали може да ни откриете некои детали, кои се пејачи, кои се ваши колеги ќе настапат таа вечер? Тука ќе бидат групата Чардак од Охрид, тука сум јас, Наум Петрески, Зуица Лазова, Татјана Стефановска, Анастасија Петреска, Миловен Секуловски, Петар Нечовски, Боби Мојсовски, Ристе Ристески, Екстра Бент од Битола, може би испуштив некој, но ете ќе видат сите присутни, затоа апелирам, нека дојдат. Поентата не е само да пееме, мене ми е целта на вистина да се соберат што повеќе средства, да се донираат. Сега ќе се навратам на Боби Мојсовски, кој исто така тука со нас. Боби Мојсовски ќе биде дел од овој концерт во четврток во 20 часот, но и на хуманитарната акција која ќе се одржи во кафе барот Шила, исто така во 20 часот утре, која е во соработка со Црвениот крст. Здраво, Боби, кажи ни од каде идејата за хуманитарната акција во кафе барот Шила и кои се бендови твои колеги ќе настапат таму? Здраво, здраво, пред се ви благодарам на поканата. Како дое ето да се оствари овај хуманитарен концерт, мислам дека со мојот соработник Марти Милески, додека гледавме на интернет и видовме што се случува во Скопје, таа ужасна слика, мислам дека никој не заслужил да го доживее тоа и кога би се ставил во нивни чевли, кога би можел да почувствуваш што се тие сега чувствуваат, некои луѓе кои и деца и возрасти кои што имале се до вчера и најнаш изгубиле, сега нема ништо, мислам дека треба да им се помогне. Пред се треба да им се подигне свеста, да се активираат што вика тоа човечното во нас и да дадеме што повеќе да помогнеме на тие луѓе. И благодарение на соработката со Црвен крст успеавме да договориме ете настап во Шила, ќе биде утре во 8 часот, каде што ќе настапам јас со мојот бенд. Влезниците се по символична цена од 100 денари со конзумација и сите средства ќе бидат дадени за да им се помогне на страданите во поплавите, како и дел од прометот исто така ќе биде даден за да се помогне на страданите. Се надевам дека ќе има одговор од охријани во врска со ова, бидејќи како што знаете и вие го снимавте мојот концерт, на концертот се одзвеа голем број луѓе, имаше околу 4000 души, се собра средства, што сам покажува дека Охрид е вистински хуман град и ќе направиме се од себе да помогнеме на наши луѓе, наши македонци. Општинската организација на Црвениот крст и оваа година ја организираше традиционалната крводарителска акција Плаошник во чест на Свети Климент Охридски.
Денеска многу хумани граѓани даруваат од скапоцената течност и ја покажаа почитта кон големиот просветител. По повод значајниот јубилеј 1100 годишнината од упокојувањето на Свети Климент Охридски, Обштинската организација на Црвен крст денеска традиционално ја организираше крводарителската акција Плаошник, во која голем број граѓани даруваат скапоцената течност. Традиционалната крводарителска акција Плаошник се спроведе и оваа година успешно за нас, според очекуваниот број, дури и надминате бројот на крводарители, затоа им благодариме на сите кои што дојдоа, им благодариме на сите хумани граѓани. Вкупно имавме 62 крвни единици, што е во ред оваа бројка откако крводарителската акција се одржува во затворен простор. Секретар Ставрева додава дека ваквите крводарителски акции ќе продолжат и во иднина, а се надева дека сите хумани граѓани во уште поголем број ќе помогнат преку дарување крв, а со тоа ќе ја докажат и големата почит кон светиот просветител Климент Охридски. Летна школа за млади економисти од различни страни на Европа денеска се отвори во Конгресниот центар во Охрид под покровителство и организација на Универзитетот Свети Кирил и Методи од Скопје. Темата е унапредување на регионалната соработка и модернизација во делот на царинската управа. Школата ќе трае до сабота. Во Охрид денеска се отвори шестата поред летна школа во организација на УКИМ на тема унапредување на регионалната соработка и модернизација во делот на царинската управа. На школата присуствуваат студенти и професори од повеќе земји, а истата ќе трае се до сабота. Овие неколку дена ќе бидат разработени повеќе теми, а предавачи ќе има и од царинската управа кои посебен акцент ќе стават на делот во царинското работење, се со цел да ги доближат студентите од економски факултет со секојдневните тематики од оваа област. Ова е шеста поред традиционална летна школа што економскиот факултет при Универзитетот Свети Кирил и Методи од Скопје ја организира во соработка со АЕСЕК. И мора да кажеме дека годинава наш добар поддржувач е Царинската управа на Република Македонија, бидејќи темите кои што ќе ги обработуваме оваа година се однесуваат токму на подобрување на регионалната соработка преку царинска модернизација. Значи нашата идеја беше да собереме студенти од регионот, имаме студенти од Азербејџан, кои што во ваква една релаксирана атмосфера во Охрид ке можат да работат на теми, да ги добијат новите сознанија околу тоа како може да се олесни трговијата, да се подобри царинската соработка, царинските управи да се модернизираат и воедно да уживаат во еден ваков убав амбиент. На школата, како што вели доцент Трпчевска, најбројни се студентите од Азербејџан кои пројавуваат голем интерес за соработката на вакви отворени дискусии. Оваа летна школа се овозможува секоја година и третира различни теми, но со иста тежина. Секоја година околу 30 студенти се дел од 6-дневната едукација, за која пројавуваат одличен фидбек. Одржан концертот на Ана и Игор Дурловски. Концертот беше предведен во програмата на Свечената академија на Македонската академија на науките и уметностите по повод 1100 години од упокојувањето на Свети Климент Охридски. Љубителите на оперското пеење уживаа во обработките на македонски духовни и народни песни. На програмата на Охридско лето се одржа концертот «Песни од срца» на Ана и Игор Дурловски. Тие настапија заедно со оркестарот на Македонската филхармонија под диригентската палка на Боријан Цанев. Проектот на филхармонијата «Песни од срца» беше представен лани на концерт во Македонскиот народен театар. Изведуваме македонски народни песни кои што се адаптирани за симфониски оркестар. Дел од непознатите љубовни песни. Концертот беше одржан еднаш во Македонски народен театар претходната година. Поминавме многу добро и целта беше уште еднаш да настапиме меѓутоа со еден видоизменет програм. Љубителите на оперското пеење уживаа во обработките на македонските духовни и народни песни во аранжмани на македонскиот композитор Сони Петровски. Имаме 4 нови композиции, имаме хор кој што настапува, хорот Херувими, тие изведуваат византиска музика, исто така адаптирана за симфониски оркестар. Со филхармонијата сме настапувале често,
Ева, имаме и сега можност на Охридско лето, после 5 години. Концертот беше предвиден со програмата Свечена академија на Македонската академија на науките и уметностите, по повод 1100 годишнината од упокојувањето на Свети Климент Охридски, корените на словенската цивилизација. Охридскиот ракометен клуб со задоцнување ги започна припремите за престојната сезона во Суперлигата. На кормилото на клубот и оваа сезона ќе биде стратегот Горан Антоновски, но и 7 нови ракометни имиња кои пристигна откако клубот го напуштија поголемиот број од играчите кои настапуваа минатата сезона. Ракометниот клуб Охрид со собир во спортската сала Билјанини извори стартуваше со подготовките за новата сезона во ракометната Суперлига. Гладиаторите во новите суперлигашки возбудувања повторно ќе бидат водени од стариот тренер Горан Андоновски и со 7 нови ракометни имиња, меѓу кои Бобан Влажевски, Јовица Младеновски, Дарко Јанев, Бојан Спасовски, Александар Стојановски и интернационалците Марко Кобетич и Лазар Адамович. Пресреќен сум јас, секако дека и љубителите на спортот во Охрид што повторно ќе гледаат суперлигашки ракомет. Знаете дека јас пред позавршување сезоната од кога не се прифати играњето во Европа, поднесов оставка. Меѓутоа во искрен разговор со управата на клубот увидов дека и нивната желба за играње во Европа беше голема. Меѓутоа од нивни објективни причини не беше прифатено играњето во Европа. Меѓутоа се смогна сили, повторно се направи една добра екипа. Касниме 10 дена некаде со припреми и пак ќе речам, пресреќен сум што повторно во Охрид ќе се гледа суперлигашки ракомет и што ќе имаме една конкурентна екипа, можда не како екипата од минатата година, меѓутоа блиску до неа и ќе бидеме равноправни со сите противници во државата. После историскиот успех минатата сезона и откажувањето од европските настапи, во клубот следуваше играчки ремонт. Од екипата заминаа Кирил Колев, Иван Тасески, Дарко Павлович, Елдин Вражалица, Горан Печенковски, Иван Стојанович, Джалил Мачу и Малик Хогас. А доведени беа нови имиња, кои одново ќе треба да се вклопат во мозаикот на Андоновски. Искрено многу ми е жал што замина еден Тасески, меѓутоа тоа е бисер на охридскиот ракомет. Меѓутоа морам да кажам дека јас како тренер и управата зад мене му понудивме еден договор кој е релативно добар, можда и дупло поголем од претходната сезона. Детето сакаше да игра во Европа, сакаше да игра во Пелистер, сигурно финансиски многу подобро помина таму и нема што да му се лутиме. Со останатите играчи можам да кажам дека Вражалица и Павловиќ има валидни договори со РК Охрид. Меѓутоа, нивните цени пораста многу, има многу поголеми понуди за пари, така да решивме која не се задоволни во градот, каде што ги го постигна и за нив најголемиот успех во играчката кариера, дека е подобро некој што не сака да се надпреварува и да игра за Охрид со срце, не мора да игра, така да на нивните места донесовме други играчи, кои мислам дека достојно ќе ги заменам. Тенденција беше да е повеќе на македонски играчи, така да се оваа година имаме само тројца странски играчи, другото е се македонски играчи. Припремите кои почнаа со задоцнување ќе се манифестираат со 3 тренинзи денот. Малку ќе задоцнат подготвителните надпревари, но се надевам дека ракометарите ќе бидат 100% подготвени за престојната сезона. Најважно од се е годинава да се обезбеди обстанок, па потоа ќе разговараме за нешто подобро, додаде Андоновски. Инаку како што информираат од клубот, покрај представници во сениорската конкуренција, клубот ќе има и представници и во кадетската и пионерската лига.
Во дневникот на регионалната телевизија О2 следува метеа. Почитувани на регионалната телевизија О2, го следевте централното издание на Дневникот. Останете со О2 телевизија, имајте пријатна вечер.